Добронамерни граѓани пред 4 месеци Елена Манасиева и незините три деца ги спаси од влагата, но не можеа да ги спасат од семената нехуманост. Таа и незините деца, од кои најголемото има 4, а најмалото 6 месеци, сега завршија на улица. Привремено се сгрижени во куќата на незината мајка. Делот од куќата каде живе Елена пред 4 месеци целосно попат на донации го реновираа хумани граѓани, а сега не може да ја земе ниту облеката за децата. Затоа бара трајно решавање на незиниот проблем. Слушай, Силјадар, ја не можам да си дозволам да платам тирија и со три мали деца за храна, за хигиена, не можам да си го дозволам тоа. Или некако да му се забрана на него доле да нарипува на децата за децата, да се седа доле. И тоа доле се шо е правено, правено е заради децата. Елена живе од социјална помош и детски додаток, а поради лошите услови во куќата пред реновирањето и починало едно од децата. Смета дека не е во ред да бидат избркани од куќата која официјално е на име на свекорот, но тој претходно дал согласност да се реновира посебниот дел. Иницијаторот на акцијата за помош, Александар Георгиевски, кој заедно со хумани луѓе 2 месеци во студ работеше на реновирањето, е разочаран и бара да се вклучат институциите. Не смеат институциите да дозволат тие деца да страдаат. Ако возрастните не размислуваат, ако немаат 1 грам мозок во нивните глави, тука се на потек институциите да си реагираат затоа што 3 малолетни деца не може да останат на улица. Куќата во која до вчера живееше Елена и незините деца е под клуч. Таму денес немаше никој. Од Центарот за социјална работа во Штип вела дека Елена до нив се уште не се обратила за помош, но веднаш по нашето јавување ќе излезат на терен и ќе постапат согласно нивните надлежности.